По повод денот на осамостојувањето на Република Македонија, 8 септември уште еден навистина интересен настан. Предмалку зборувавме за настанот кој што ќе се случува 6 септември на кеот на реката Вардар, а сега ќе зборуваме за велосипедската тура Западна магистрала која ќе се одржи на 2 септември и ќе започне во 8 часот. Како што предмалку напомена во самата најава, нова велосипедска тура овие 120 километри ќе ги вози господинот Ѓорги Кузмановски, кој што е долгогодишен спортист и спортски работник, има 74 години. 76 години и секако со него заедно ќе биде и Дејан Момировски Дента, кој што исто така е долгогодишен велосипедист ветеран, а тие се дел од денешното издание на Македонија денес. На моја огромна чест и задоволство да зборуваме за ова навистина интересна велосипедска тура. Добар ден и добре дојдовте, господине Ѓорги. Добар ден. Дејан, и за вас добре дојде во студиото на Македонија денес. Благодарам. Како што напоменав, јас малку сгрешив и скратив од годините 70. Сите се радуваат кога ќе им скратиме од годините, но вие сакате да докажете дека со 76 години може да се биде спортски активен и овие километри да не поставуваат никаков проблем. Шести пат поред. Така, значи 2012 година дојдов до идеја, кога наполнив 70 години, да направам една тура што ќе паметам прво јас и моето семејство, пријателите па и пошироко. И извозив од Скопје до Битола во должина 175 километри. Тоа беше немногу за верување за јавноста и се чудеа како тоа е можно, меѓутоа можно е со подготовки, со голема желба. Тој подвиг го направив и после тоа Дејан Момировски звани Денда. Покасно ми се приклучи на следната година 2013 од Скопје до Ѓевѓелија и така сега во тандем еве 5 години заедно возиме. Овие тури ги имаме посветено на празникот 8 септември, денот на осамостојувањето на Република Македонија и секоја година турите се на во различити правци низ Република Македонија. Одиме низ Западна Македонија, низ Источна Македонија, централниот дел го фаќаме и така натаму. Оваа година Западна магистрала, почетокот, како што кажавме, е закажан некаде во 7.30 од Маврово, официјалниот старт е во 8 часот. Стража Кичево, Демирхисер, Битола, патеката е 120 километри. Како што кажавме, вас вие шести пат да ја возите оваа велосипедска тура, Денда, вас петти пат. Да. Видовте дека може господинот Ѓорги и се приклучивте, и навистина интересен тандем, веќе 5 години заедно на патиштата низ Македонија. Така. Прво поздрав до гледачите на вашата телевизија. Инако ја не се ни сомневав дека Ѓоко може да вози, затоа што он е бил бивши бициклиста, долги години шампион на Македонија. Така што ама сакавме да биде тоа прво као ветерани да возиме и второ да не биде сам. И сепак одлучивме ние двајца да продолжиме понатака еднаш годишно по повод 8 септември да возиме вакви тури прилично дугачки од 170 километра до 100-110, прилика се движиме во таа граница. Па добро е, можам само да кажам дека се држи добро и дека ќе вози уште долго години. Да, ние посакуваме уште долги години господинот Ѓоко да ги вози овие тури, што поголем број на млади да ги мотивира да го одберат спортот како здрав начин на живот. Велат, она што ќе го вложиш во младоста, ќе го добиеш во староста, а вие ни целиот свој живот сте спортски активни. Колку тоа допринесува да денес се чувствувате вака? Да, значи, многу е важно да човек да си постави цел. Јас си поставувам годишни цели и во текот на годината знам што работам, што правам. Главната, на некој начин и професионална цел ми е да се организира Скопскиот маратон на подобро равниште од предходната година, бидејќи јас сум обновувач на Скопскиот маратон во 2007 година, заедно со тогашниот градоначалник Трифун Костовски и евроамбасадор Ерман Пуере, кој што изрази желба да трча на Скопски маратон. Така до 2007 година го обновив маратонот и начело на маратонот бев доминатата година во организација на Сојузот на спортови на Скопје, организација која што е и на овој настан сега што го упражњаваме. Значи, Сојузот на спортови на Скопје е организатор на настанов на велосипедската тура Западна магистрала под покровителство на Агенцијата за млади и спорт и во соработка со Сојузот на спортови на Битола, кој што ни е организатор во делот на пристигнувањето во Битола. Инаку, моите спортски активности се покрај возењето велосипед и возење мотори.
Јас наредниот викенд на 8, 9 и 10 ќе возам рели Македонија со мотори, каде што сум и таму активен. Какви мотори возите, колку кубици? Па мојот мотор е Honda 600 кубици. Тоа е некоја средна класа за спортско-рекреативен аспект. Инаку со тој мотор исто така имам возено 9 европски рели во состав на репрезентацијата на Македонија. Така да, тие ми се двете цели, возење на мотори на рели Македонија и низ Европа и возење велосипедни из Република Македонија по повод 8 септември. Работно Скопскиот маратон, женската трка, сите оние други манифестации што Сојузот на спортови на град Скопје ги организира по одредени поводи, но во интерес на граѓаните. Значи дека спортот е дел од вашето секојдневие и начин ваш на живење. Да. Динда, веројатно дека голем број на млади луѓе се мотивираат кога господинот Ѓоко зборува со ваква страст кон спортот и кон спортските активности. Сигурно дека тоа и вам ви дава елан да секоја година поставувате интересни патики и тури. Како ја одбравте годинашната да биде од Маврово до Битола? Дали е тоа доста тежок пат, тие 120 км, колку време бараат да се извозат со велосипед? Да, прво, како не, пример е за многу млади генерации кога ќе слушнат што правиме ние двајцата, барем еднаш годишно. Инаку возиме преку цела година, се спремаме, сепак е се работи за сериозни тури. Не е тоа така стани од фотелја и земи вози, тоа не може така. Инаку се припремаме, трасата како ја бираме, пообично од кога ќе извозиме оваа тура, седнуваме после нешто и да јадем и да се закрепнеме и тогаш паѓа муаветот за следната тура и одлучуваме. Отприлика се согласуваме и стално се слагаме кај ќе возиме, таму ќе возиме и готово. И си зацртуваме цел до следната година, веќе ние се спремаме по секој поглед и во велосипедите, и во состојбата нивна, во трасата каква е, дали е брдска, дали е рамница, дали е... Има доста за спремање. Има ли некој предизвик, можеби, кој што досега не сте успеале да го реализирате? Низ текот на сите овие години, додека сте спортски активен? Една неостварлива желба ми е, која што во следниве години планирам да ја остварам, да учествувам на светско првенство за ветерани во Аустрија. Секоја година таму се одржува светско првенство за ветерани. Во мојата категорија, помеѓу 77 и 80 години, значи зборувам за следниве 2-3 години, во таа категорија се вози 40 км на променлив терен. Значи има и узбрдници, и удобници, и рамници и така натаму. Учествуваат околу 70 до 80 учесници во оваа моја категорија. И мислам со овие подготовки што ги правам за овие тури одека и нас за 8 септември, со малку зголемен обем и повеќе интензитет, мислам дека ќе бидам подготвен да учествувам и на такво првенство. Инаку, искрено речено, вака, тоа го правам од собствени амбиции, желби, не да се покажам пред светот и во јавноста. Од и моите први пораки за Битола која возе, пораката беше вака. На моите пријатели пензионери и оние што ме гледаат, а што не ме познават, да им посакам да не се улежуваат дома пензионерски во фотелји пред вестници и пред телевизори, него и да се рекреираат, бидејќи животот ќе им биде по-здрав, по-весел. Тоа беше и мојето следно прашање. Како реагираат вашите врсници, секако луѓето на тие години? Најчесто знаеме дека се жалат, повеќето од времето го поминуваат, провирувајќи својата здравствена состојба. Но ете, вие бирате спортот да биде и понатаму дел. Како вие се чувствувате? Колку вие често одите на доктор да ги проверувате да проверите вашите здравствени состојба? Еве сега ќе откријам нешто што ќе ги охрабри малку повозрасните, да не кажам само пензионерите. Јас оваа година имав два здравствени пеха големи. Едниот на 8 февруари паднав од скала во канцеларија, местејќи слики на грб и го скршив 12-тиот пршлен. Јас од февруари до сега покушав да го санирам, не е уште 100% залечен и целата кичма. Сите овие месеци до сега ги поминав овај на терапи, меѓутоа закрепнав, продолжив да тренирам колку што можам, а во последниот месец малце повеќе од колку што можам и сега сум сосема подготвен
да извозам ова тур од 120 километри. Тоа нека биде вака едно храбрување дека еве и со такви повреди, ама со голема желба, може тоа да се надокнади и да се продолжи со животот како што човек си го испланирал. Имено и покрај повредите не смее човек да се опушти, треба да има верба во себе, треба да се консултира со доктори сигурно. Јас бев на неколку лекарски овој прегледи и во Систине и во Ремедика и така натаму и други некои пријатели доктори ме снима и кажува и ми советува пажливо, полека, не пренаглува и така натаму. Меѓутоа јас го терам својот пат, знаејќи дека тоа можам да го издржам. Тестовите што ги направив досега се сосема успешни, така да значи лекари нормални контроли некои овој годишно еднаш крв да се направи обавезно, тоа е препорачливо и на 6 месеци, меѓутоа за овие годишта обавезно крвна слика, општата здравствена состојба да е прегледа овој доктор и да се види до каде си може, не може да се прикочи малку и така натаму. Да, секако добро ги посоветувавте вашите врсници да бидат малце поактивни, секако онолку колку што можат и колку што им дозволува здравствената состојба. Денда, вие кога одите на тури, секако дали има можеби тука некој надпреварувачки дух помеѓу вас и господинот Ѓоко или пак идете еден до друг најизменично да може да се следите? Така. Не, нема надпреварувачки дух нема. Целта ни е да возиме заедно, еден до друг. Знаеме како се вози тоа да си блиско еден до друг, затоа што се развиваат брзини и до 60, 70, 80 на саат на надолни места. Но знаеме, ние сме искусни, знаеме, еден до друг си возиме, дури ако ни дозволува темпото и си правиме и муабет, знаете, ако си задишан, тоа не е баш така. Не можеш да дишиш и да разговараш. Ама во секој случај, заедно возиме, нема такмичарски дух. Уживаме во возењето. Во Сендвич сме, две аута не пратат. Едното е напред, со знаме македонско. Ние сме во средина и аутото позади исто така. Се е обележено со 4 жмигавци, со знамења, со све. Така што сме видливи за сообраќај и за све. Да, рековме дека има и посетители кои што доаѓаат, односно има оние кои што ве поддржуваат во текот на оваа тура. Оваа година се очекува поддршката во Кичево и во Битола. Така. Колку луѓе доаѓаа да ви дадат поддршка и што е она што на самата цел тие како порака го испраќаат? Така. Па доаѓаат претежно пријатели наши кои знаат за ова што го правиме со Ѓоко. Но оваа година најавена е фешта во Битола. Так, да не бидеме скромни. Годинава до може да биде малку поголема таа фешта, ама во секој случај доаѓаат пријатели, познаници, па дури и луѓе кои се интересираат за и за спортот општо, за овој бициклизмот и општо им е интересно да видат. Дали на вистина господин Ѓоко ќе дое со велосипед или од автомобил ќе излезе? Не, со велосипед. Тоа не се, не може да се случи тоа. Прво, не можам да си го дозволам самиот, затоа што цел живот сум спортист и спортски и достоинствено, ќе седам на седло, ќе се возам колку што можам, ако не можам некој темпо појако, ќе намалам темпото и така натаму, али чесно и поштено ќе се извозам. Да. Инаку, во интерес на гледачите, да кажеме како ќе се одвива самиот настан, да не кажам трка, не е трка, меѓутоа настан, планираме од Маврово, од патот кај што се двои Охрид Маврово на раскрсницата, тоа е некои 10-12 километри пред стража. Планираме да се возиме во колона ако сообраќајот дозволува, верувам дека ќе биде така. Тоа ќе ни биде како загревање. Официјалниот старт е од стража и по самото стартување од стража на удолницата некаде до Зајас ќе се возиме со некоја просечна брзина од 45-50 на сат, а на самата удолница после стража 75 до 85 на сат е движењето. Така е планирано и така ќе се реализира, бидејќи и да се прикочува, сепак овој точекот иде сам надоле. Не треба многу додавање со педалирање. После пред Кичево тамо ќе имаме некој просек од 35 на сат до Кичево, од Кичево до одвојувањето патот Охрид према Демирхисар. Тамо имаме некој рамен дел од 5 до 7 километри, тамо ќе се возиме околу 30 километри на сат. После почнува угорнина околу 18 километри, каде што темпото ќе се намали и ќе се движи некаде од
16 до 20 на сат. После поискачувањето на угорницата се спуштаме према Жван. Таму ќе се возим околу 50 на сат надолу. После од Жван до Демирки Сарје, така повеќе рамничарски дел, исто околу 27-8 до 30 на сат. Од Демирки Сар према Битола планираме некој темп од 28 до 30 на сат, така да просечната брзина ќе биде околу 28 км на час до Битола и тоа би го извозиле ние во многу нормални услови, а верувам дека ќе бидат нормални временските услови, иако ќе биде малку топло, да стасаме негде за 4 часа. Меѓутоа, во нашата тура, секогаш, планираме и под застанување малце и ради публика, и ради малку да земеме ваздух, што се вели, така планираме на секој 40 км да застанеме. Значи, после Кичево на 10 км, после 40 км возење, ќе правиме пауза од 15 на минути. После тоа, негде кај Македонски Брод, исто така ќе правиме пауза од 15 на минути, значи две паузи ќе направиме. Меѓутоа, тргни, застани, тоа цирка негде со полицијата договарање пред Битола ќе ни одземи некои 40 до 50 минути време во кое што не го возиме. Затоа овој да нема забони, ние нашето време е од 8 до 13 часот е 5 часа, а самото возење ќе биде 4 часа. Со овие просечни брзини што ги кажав. Во секој случај го знаеме терминот кога битолчани може да дојдат да ве пречекат и да ја дадат поддршката, секако и медиумите кои што се таму да го проследат да. Сето. Еве утрово ми се јавија од Битола, од сојузот на спортови на Битола кој што е учесник во организацијата за делот во Битола, информирани сме дека таму од Кукуречани, значи на 5 км пред Битола ќе не пречека полициски возила, ќе не спроведат низ Битола во 13.00 часот треба да пристигнеме во центарот на Битола пред културниот дом, односно пред хотелот Епинал, каде што ќе имаме овај број на овај публика од Битола, бидејќи тоа е и најавено и луѓето знаат, поранешни велосипедисти, волонтери во спортот, други учесници во спортски активности ќе бидеме пречекани во Битола, каде што е така малку ќе се и видиме со некој после подлог период и така натаму. И ќе даеме малку импулси на другите да овој се приклучуваат во овие активности. Инаку најавена е една група на велосипедисти од Битола која што ќе ни се приклучи после Демирки Сар према Битола. Одлично. Навистина интересен настан за поддршка и за поздрав сето она што вие го правите изминатите 6 години, оваа година секако со нова тура, нови предизвици и се надевам повторно во одлична атмосфера овие 120 км ќе поминат денда. Верувам дека веднаш кога ќе завршите, ќе испланирате следната тура, а ваши вакви подвизи кои ќе има, ние ќе во очекуваме во нашето студио. Така, така. Како ќе помине денешниот ден? Како ќе се подготвувате за, ете, утре, свежи и подготвени тргнете? Така, так. Денешниот ден претежно одмараме, сега после студиово идеме повторно дома, одмараме. Последни подготовки на велосипедите, прегледуваме све, нови гуми се ставаат, све тоа мора да биде пицикато. И се бале тргаме околу 6 и нешто, тргаме од Скопје, и таму сме на старт 7:30. Одлично. Јас ви посакувам многу успех и во одлична атмосфера да помине сета оваа тура. Ви благодарам што денес пред самиот настан дојдовте да го најавиме. Верувам дека голем дел од гледачите кои ќе не следат, а ќе бидат на местата каде што поминуваат господинот Ѓорги Кузмановски и Дејан Момировски дента, ќе излезат да ја дадат поддршката за оваа навистина интересна тура и овој убав настан кој што по шести пат господинот Ѓорги го организира, се со цел да покаже дека годините не можат ништо кога се има љубов кон спортот и кога се негова спорт и спортскиот дух. За самиот крај имам уште едно прашање, затоа што рековте дека следниот месец ќе возите мотори и рели, па кое е повозбудливо? Дали оваа велосипедска тура или возењето мотори и рели? Морам да ви кажам и едното и другото. Кај моторите адреналинот малку повеќе се подига. Меѓутоа, велосипедот ми е повеќе на срце, затоа што од мали нозе сум велосипедист, па тренер, клубови повеќе, па на репрезентација, па еден од тренерите на југословенските репрезентации 5 години, така да цел живот сум го поминал паралелно со моите работни активности во спортот и во велосипедскиот спорт. Желба ми е на крај, после ова емисија буквално не, али после овој настан со ден да размислуваме да понудиме
на Агенцијата за млади спорт, на градот Скопје, на другите градоначалници низ Македонија, да направиме, да ја вратиме трката низ Македонија, етапна трка низ Македонија, бидејќи тоа е како што е Скопскиот маратон препознатлив знак за распознавање на Република Македонија и градот Скопје, тоа се однесува и на велосипедизмот, на велосипедска трка низ Македонија, која што едно време беше, ја организиравме ние и беше многу популярна ширум овој балканските простори и пошироки, сме имали екипи од Чешко, од Полска и така натаму. Ви посакувам многу успех во сето оно што го планирате да го реализирате пред се на утрешната трка. Убав старт, убав почеток на трката, секако нека помине се во најдобар ред и навистина со голема атмосфера на во Битола да ве пречекаат сите оние кои што денеска слушнаа за ова, секако Сојузот на спортови Битола организира пречек за вас и за оваа ваша тура. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам за поканата. А ние, драги гледачи, продолжуваме понатаму. Во продолжение ја слушаме музичката, односно песната на Задна врата, која што е дело на охридскиот бенд The Backdoor Band, кој што имаат промоција и на нов видеозапис, но новиот видеозапис ќе го погледнеме во текот на разговорот. Најпрво да ги пречекаме момците од Backdoor Band.